Е секојдневие и стана наше секојдневие затоа што фудбалот е наше секојдневие и најважната споредна работа во животот и покрај тоа што натпреварите се играат без публика, со празни стадиони, сепак секој ужива да гледа фудбал. Денес ќе разговараме за еден фудбалски клуб кој што за Пелагонискиот регион, но не само за Пелагонискиот регион, туку и воопшто за наша мала, мила земјичка татковина, еден фудбалски клуб кој што има огромна традиција. Секогаш настапува во ниско лигашкото друштво, но секогаш знае како да привлече интерес. Зборувам интерес. Секогаш е атрактивен, не затоа што си е традиционален пелагониски клуб кој што потекнува од местото кое што се вика Кривогаштани, а фудбалскиот клуб е нормално младост Кривогаштани. Клуб кој што е, реков, фудбалски клуб со традиција и кој што секогаш е интересен. Игра на еден фудбалски стадион, ако некој некогаш бил во Кривогаштани, тоа е веднаш зад основното училиште, едно убаво фудбалско здание. Му фали само едни трибини. Некогаш, кога Кривогаштанци игра во еден погорен ранг, имаше монтажни трибини. Мојата меморија така се сеќава на тие работи, но ќе зборуваме денеска за фудбалскиот клуб Младост, а ќе зборуваме со Николче Папучковски, кој што ни е на Skype линија и мора да ги попалиме дека успеа да го победа Дојранско езеро со резултат кој ќе ни каже Николче. Но пред се, добар ден, Николче, како сме во Кривогаштани? Добар ден, ви благодарам за убавата најава за нашиот клуб. Најпрвен сакам да ги поздравам сите слушатели на Радио Пела и да ви се заблагодарам за приликата која што ја имаме, ете да споделиме неколку информации во врска со нашиот клуб. Младост Кривогаштани е тим кој што долги години обстојува на фудбалската сцена во државата. Клубот, според наши сознанија и генерации претходно кои се пренесуваат од колено на колено, според сознанијата, клубот постои дури од далечната 1930-та година, кога за прв пат во Кривогаштани започнува да се игра фудбалската игра. Најпрвин започнува со една фудбалска топка која е донесена во Кривогаштани од страна на некој печалбар и се после тоа е само историја. Фудбалскиот клуб Младост од Кривогаштани е клуб моментов кој е спојна една младост и искуство каде што имаме играчи кои што од почетни години се членови и играчи на нашиот клуб, од 16 до најстариот играч има 48 години во моментот. Јас кажав на почетокот дека вие си имате еден клуб кој што е полн со емоции, полн со традиција, со многу одиграни надпревари во подолните лиги, но не смее да се заборави дека сте во една средина каде што кога и да заигра фудбалскиот клуб Младост од Кривогаштани, секогаш оние кои што се во Кривогаштани сакаат да го проследат тој надпревар. Па ако треба и да се игра во раните часови, некаде 9-10 часот, мора да најдеш некој да е присутен на стадион. Барем јас колку што ги имам гледано на преварите на Младост. И од секогаш веднаш по натпреварот, дали победил Младост, дали изгубил, веднаш е тоа тема за разговор, за расправија меѓу сите оние кои што живеат таму, па зошто вака се играше, зошто онака, ние можеме, ние не можеме. И добро се сеќавам дека Младост кога играше и со победа беше, тоа беше, како да кажам, вистински хаос низ улиците на Кривогаштани. Како да е голем празник? Така е, така е. Констатицијата ви е точно на место. Да, фудбалскиот клуб Младост од Кривогаштани има поминато низ високи падови, како и низ падови, низ високи подеми. Тука во Кривогаштани гостувал една победа, еден Пелистер, Великани, кои што ја знае секој фудбалски фанатик во државата.
Да, што се однесува до публиката, се почесто имаме публика не само од Кривогаштани, од сите околни населени места, бидејќи гравитацијата во Кривогаштани е таква каква што Кривогаштани е во центарот, да речем, на Пелагонија и кој да поминува, мора да помини да пројде низ Кривогаштани. Она што клубот во последните години го има направено е за поздравување. Во клубот се вклучени доста поранешни спортски работници и актуелни, како и играчи кои безрезервно ја даваат својата поддршка и придонесот во клубот, од младо до старо. И сето тоа допринесува да се направи една хемија на екипата, еден склоп кој што ќе оствари добри резултати. Ние во моментов во баскет клуб Младост од Кривогаштани имаме низа на победи на домашен терен. Две години играње фудбал, Младост има само еден пораз во Кривогаштани. Тоа е минатата година од соседот Опрашани. Се останато е победа и еден нерешен резултат од сега второлигашот Росоно. Сето тоа е резултат на добра организација, добро залагање на играчите и се разбира поддршката од страна на поддржувачите и фановите на Младост. Велат дека младите клубови се финансираат, овајде ќе го кажам како некоја приказна, како некоја сторија која што кружи меѓу луѓето. Јас носам бале тутун, јас носам една вреќа пиперки, јас носам ова, јас носам ова и сето тоа се збира и така се помага полека, но сигурно на клубот. Дали е точно тоа? Дали малите клубови, како Младост, како Бршани, како другите клубови, така се финансираат полека за да обстојуваат? Да, значи ние секоја година, отприлика овој временски период од годината, кога луѓето активно го подготвуваат тутунот за продажба, фудбалскиот клуб Младост, па и сите соседни клубови во околината, на Прилеп, организираат акции за собирање на тутун. Луѓето, жителите, оние кои го обработуваат тутунот, а голем дел од жителите го обработуваат, активно се вклучуваат во таа акција и даваат поддршка на фудбалскиот клуб. Сето тоа придонесува покрај финансискиот аспект на клубот. Со тоа ние ја прифаќаме поддршката од населението за тоа што го правиме, бидејќи во ова населено место во моментов како активно здружение на спорт остана само Младост Кривогаштани. Некогаш на времето имали кошаркарски клубови, одбојкарски клубови, шаховски клубови, исто имали културни метнички друштва, меѓутоа брз основа на сето тоа случување во последниве години во државата остана да обстојува само фудбалски клуб Младост од Кривогаштани како најтврдогорен во сета ова, во целиот овој процес на промена во општеството. И сето тоа не смееме да го заборавиме покрај придонесот на жителите. Имаме добра поддршка и од бизнис секторот во општината, како и од самата општина, која што не се сомневам дека само на фудбалскиот клуб Младост и на сите соседни останати фудбалски клубови и останати клубови надворот фудбалот добиваат безрезервна поддршка од бизнис секторот и од здруженијата кои што обстојуваат на територијата на нашата општина. Ајде еден краток мал рапорт од тебе за последниот одигран натпревар. Многу се палите на социјалните мрежи, го совладавме Дојранско езеро, па и е за совладување. Редовно таа релација Кривогаштани Дојранско езеро, кога станува збор за настапите во третата лига, резултатот ми се чини дека беше 2-1 на домашен терен. Ајде краток рапорт, еден твој впечаток од овој дуел. Па вака, се до вчера екипата на Дојранско езеро беше лидер на првенствената табела во третата фудбалска лига Југ, се до одиграното осмо коло. Во овој период обично завршува првенството, меѓутоа бидејќи состојбата со коронавирусот не ни дозволи да почнеме на време и имаше мала пауза од прекин во првенството.
Врз основа на прикажаното, Доренско езеро беше лидер на табелата со 18 постигнати бодови. Доренско езеро е наискусна екипа која има одлични услови за играње. Да не заборавиме дека еден поранешен младински македонски репрезентативец по името на Горан Мазнов настапува за Доренско езеро. Сето тоа придонесува да таа екипа добие малку на тежина, на авторитет и секаде каде што гостува, јас верувам дека ја прифаќаат со почит и со респект и нормално даваат се од себе да ги освојат бодовите. Вчерашниот надпревар беше доста тежок надпревар, каде што гостинот ја имаше целата поголемиот дел од играта во надпреварот, меѓутоа моите соиграчи во кои што сум јас дел, одигравме еден цврст надпревар, да не речам и доста искусно и со жар, што народот или публиката знае да каже онака машки, и на крајот победата си дојде само по себе врз основа на прикажаната игра. Надпреварот заврши со 2:1, на полувреме беше 1:0 за нас. Двата погодоци ги постигна млади играчи кои во моментов се докажуваат и стапуваат на фудбалската сцена. Чичовски и Богески, играчи во кои што клубот гледа доста голем потенцијал во иднина и играчи врз кои што ќе се темели понатамошниот развој на клубот. Јас имам многу често пати и го имам гледано младост како игра, особено на домашен терен. Морам да те прашам вакво нешто. Низ годините кога сум ги гледал над преварите, затоа што дел службено, дел приватно, секогаш кога гостувале екипите, првото слегување дали од автобус, дали од комбе на играчите, прашањето меѓу нив, сум го слушнал и затоа морам да те прашам зошто е тоа така. Секогаш им било, овде нема што да бараме. Зошто е така? Значи, првото слегување од комбе, не дека стадионот е Маракана, не дека местото е Рио де Жанейро, местото е Кривогаштани, но секое слегување на играчите од гостинската екипа следува нивното меѓусебно кошкање. Овде што бараме или готово губиме или слегува еден играч вика 3:0 за Кривогаштанци, 4:1. Зошто е тоа така? Има нешто? Повака. Ние сите добро знаеме во Македонија дека Прилеп важи за најфудбалскиот град во државата. И сите знаеме како Прилеп и ние вклучително нели гравитираме према Прилеп. Знаеме како фудбалот се сваѓа, како и толку многу има фанатизам во луѓето, како едноставно градот и околните села живеат за фудбал. Сето тоа е причина да ние по младите играчи, па и по возрастните, го доживуваат фудбалот како нешто свето, да речам. И сето тоа допринесува да ние можеби во гости одиме и губиме надпревар, меѓутоа дома во Прилеп ретко која екипа помислува на пораз. Не само во Кривогаштани, околните тимови сите кога дочекуваат гостин кој надворот од Прилеп одат со жар и одат на сите три бода. Сето тоа, да речам, историјата која што ја има клубот придонесла да сите екипи кои доаѓаат надвор, од надвор како гости во Кривогаштани, го имаат тој страв, го имаат тој таа трема или како да ја наречам, која што придонесува да екипите се чувствуваат несигурно во Кривогаштани и едноставно нема што да бараат. Мене ми е мило што е тоа така и што ние со резултати го докажуваме тоа. Како што кажав, ние 2 години скоро со исклучок на еден пораз сме непобедливо во Кривогаштани и тоа е за поздрав и навистина треба кривогаштанци да бидат горди на тоа постигнување. Ми вака или онака доаѓаме до една констатација. Спомнав на почетокот уште кога најавував за разговорот дека некогаш младост се обиде да игра еден ранг погоре. Зошто
сега не се обидува клубот, дали амбициите спласнуваат веднаш од помислата дека за да се игра во второлигашко друштво треба да се има простори, треба да се има монтажни трибини, некои услови кои што ги бара и Фудбалската Федерација на Македонија. Како може да се зголемат тие амбиции и дали тие играчи кои што ги имате од најмлад до најстар некогаш седнале меѓусебно, барем да се да го надополнат сето тоа со една верба во себе дека може да играат еден ранг погоре? Видете, во денешно време фудбалот е пари. Тоа само по себе значи дека без стабилни финанси, без стабилен спонзор, многу тешко може да обстои еден клуб. Ние во моментов, како што кажав, со големи надчовечки напори пробуваме да издржиме и ова што во моментов го имаме. Играјето ранг погоре си носи со себе низа на убави работи, меѓутоа и низа на потешкоти во смисла на финансиски аспект, во смисла на инфраструктурен аспект, затоа што самиот ранг повисок си бара соодветна инфраструктура, соодветен стадион, простори, финанси, играчи, затоа што тоа е полупрофесионална лига, мислам на втората македонска фудбалска лига, каде што играчите мораат да тренираат, а тоа само по себе значи дека има дополнителни трошоци во смисла на логистика, во смисла на услови и ред други работи. Точно е дека младост имаше обид за играње на ранг погоре, тоа се случи негде 2011-2012 година, ако добро се сеќавам. Голем дел на играчи од тогашните младински категории на Победа 11 октомври пристапија кон ФК Младост и ФК Младост создаде една респектабилна екипа која што во тој период важеше за еден од фаворитите за пласман во втората македонска фудбалска лига. За нас стоеше тогаш прволигашот 11 октомври, како и тоа што остана тогашната Победа. Во тој период, да речам, беше матно време, покрај тоа што Младост оформи некои амбиции за висок пласман, се оформи една нова Победа во тој период, Победа јуниор, кој што беше наш претендент или конкурент во таа лига. И едва и славеше Победа тогаш. Молам? Едва и славеше Победа тогаш. Да, Победа се изгледа, мислам, дека при крајот на надпреварот, да, или во последните мигови на надпреварот, во кривогашто ни заврши со 1:1. Таа година ние завршивме на втората или третата позиција, Победа влезе ранг погоре. Добро, Николче, сакав уште пред да го завршиме разговорот, затоа што ми е интересно вака да зборувам и знам дека нашите гледачи вака што слушнаа одлично се информира. За клубот си е со историја и навистина треба, еве како идеја од моја страна, во вашите простори да направите така една колекција во модерен стил на се она што се случувало низ годините со фудбалскиот клуб Младост и ние да дојдеме и тоа да го регистрираме ова како идеја. Треба младите генерации во Кривогаштан и околните села кои што гравитираат да знаат дека навистина постои клуб кој што има сериозно име и презиме во македонскиот фудбал и покрај тоа што настапува секогаш во ниските лиги. Пред крајот на разговорот само ме интересира, рече дека имаме најстар фудбалер со 38 години, како стојат работите со младите, дали ја сакаат фудбалската бубамара, треба ли вие да ги фатите, ке речам, за уши и да им дадете топка па да играат, или како стојат работите околу тоа, дека секој кој што го сака фудбалот треба да го носи дресот на Младост во иднина. Зборувам за младите генерации. Така, за жал во моментов, во Кривогаштани состојбата не е сјајна, велам за жал, затоа што самото општество, самиот систем си го направи своето, голем дел на исцелување, голем дел па и млади играчи замина од клубот и со тоа и репродукцијата на млади потенцијални играчи е загрозена.
За жал, многу мал број на млади деца во моментов сакаат да се бават со фудбал во Криогаштани. Ние голем дел на деца имаме, доаѓаат од Прилеп, играат со срце за нашиот клуб, доаѓаат од Демирхисар, доаѓаат дури од Македонски Брод и од Битола. Дечки кои што играат како дома, знаете, ние не играме за пари, меѓутоа играме со срце. Кога играш со срце, можеш да постигнеш многу и да даиш се од себе на клубот во кој што играш. Нашиот клуб се темели на другарство, се темели на пријателство, она што ние од фудбалот немаме за работка, меѓутоа кога ќе прекиниме па и додека играме, нас не станува дружбата, пријателството. Тоа е тоа што го крепи тимскиот дух во моментот. Јас се надевам дека во Кривогаштани ќе има се повеќе деца кои што сакаат да се бават, во смисла од тие деца кои што ги имаме во моментот, да се бават со спорт и со фудбал. Во Кривогаштани порано функционираа и неколку фудбалски школи, кои за жал во моментов ги нема. Еден Горан Тодоровски Сивче, знаеме кој е тоа име во Прилеп, еден Дарко Крстески, актуелниот тренер на ФК Победа. Има фудбалски школи во Кривогаштани кои денес делот тие играчи се веќе членови на Младост и го даваат својот придонес на клубот. Јас се надевам дека доколку клубот размисли подобро и дел од играчите и поискусните образовани кадри кои што ги имаме во клубот, оформат една фудбалска школа, мислам дека самото тоа ќе придонесе дел од децата кои што седат по кафичи или прават нешто друго во животот, ќе ги потикне самото тоа да се вклучат, па дај Боже да испадне некој нов и потенцијален фудбалер, не само за ФК Младост, дај Боже и во пошироки размери надворот, меѓународни надворот државата. И на крајот ќе се сложам со тебе дека вистинската хемија за фудбалот и за мислите кои што целат кон играта со фудбалската бубамара се другарството, единството, ентузијазмот кој што го имате сите вие. Јас се надевам дека од Кривогаштани ќе се појави фудбалер кој што пред се ќе биде нов предводник на клубот, дека во догледни времења барем ќе имаме уште еден обид на клубот во еден ранг погоре. Комшиите ваши се пробаа да играат еден ранг погоре. Зошто да не и Младост? Ти благодарам за тоа што прифати малку да си поразговараме околу историјата и околу се она што се случува со клубот. Се надевам дека сите оние кои што не слуша дозна дека Младост постои, дека не е згаснат, дека живее, дека живуркаат некаде играчите, дека се служуваат после надпревар, ке се напијат нешто, ке се освежат, па и ке изедат нешто. Тоа го прави единството и слогата во еден клуб. Ви посакувам многу среќа во третата лига, да завршите први, ама да завршите први, а потоа не да се откажувате, туку да завршите први, да наместите монтажни трибини, ако треба наредете и дрвје и на нив, наредете некои нишалки да гледаат гледачите, ке помине ова време што е сега, ке има повторно гледачи кои што сакаат да гледаат вистински фудбал. Николче, многу ти фала за разговорот и јас ти посакувам се најдобро. Знам дека и таму во Кривогаштани е тмурно како и тука во Прилеп, но сигурно дека кога ќе се сите сложни и насмејани, ќе дојдат подобрите времења. Така, се надеваме и ние на што подобра иднина за фудбалот, не само во Кривогаштани, општо во цела држава, знаеме колку е тој битен. Вие како медиум сте секогаш добре дојдени во нашиот клуб, не само за интервју, да направиме и репортажа, да направиме па и да пренесеме некој фудбалски надпревар. Растоиме на располагање во нашиот клуб, има ентузијазам, има млади дечки кои што ќе ви излезат во пресрет на секое барање и се надевам за понатамошна соработка со Радио Пело. Имај убав ден и продолжете со исто темпо, како се вика народски, газете во третата лига. Благодарам, ви благодарам. Секој е добро и вас. Секој е добро. Чао.